Исклучително ми е големо задоволство во продолжение да разговараме за италијанскиот јазик кај нас. Италијанскиот јазик не е само средство за комуникација, туку и врата кон една богата култура, уметност, историја и начин на живот. На Филолошкиот факултет Блаже Коневски во Скопје, катедрата за италијански јазик и книжевност со години успешно го негува и развива интересот за овој јазик. Денеска разговараме со две истакнати професорки, професор доктор Анастасија Ѓурчинова, сегашен раководител на катедрата, и професор доктор Александра Сажовска, кои со своето долгогодишно искуство, посветеност и љубов кон италијанскиот јазик образуваат генерации студенти во Македонија. Добре ни дојдовте. Добре најдовме. Како сте, дали ви е пријатно во студиото? Многу симпатично. Баш ми е драго. Како би опишале улогата и значењето на италијанската катедра на Филолошкиот факултет Блаже Коневски УКИМ денес? Еве, професорке Анастасија, може од вас, бидејќи вие сте исто така и шеф на катедрата. Добро, благодарам. Најпрви ми благодарам за поканата и благодарам за интересот за оваа тема, бидејќи не секогаш има интерес за тоа што се предава по факултетите. Ми е големо задоволство да кажам дека нашата катедра, иако една од најмладите како независна катедра по италијански јазик и книжевност, таа постои 15 години како самостојна, но има една долга традиција и ние неодамна прославивме 65 години од изучувањето на италијанскиот јазик при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Значи, првата лекција по италијански е одржана во 1959 година и навистина сметам дека од тогаш непрекинато си постои таа традиција на изучување на овој прекрасен јазик и само се видоизменува, се дополнува, се збогатува, се проширува и денеска сме една веќе етаблирана катедра. Вие ме прашувате како таа стои во рамките на другите катедри на Филолошкиот факултет Блаже Коневски. Катедрата за италијански јазик и книжевност ги прави сите работи што ги прават и другите катедри. Порано беше при катедрата за романски јазици и книжевности, а сега самостојно ги изведува своите студиски програми на првиот, вториот и третиот циклус на студии. Се разбира, главната дејност се додипломските студии, каде што се изучува италијански јазик и книжевност, но исто така во две насоки, на преведувачи и на наставници, со посебен фокус на наставната насока во последниве години. Тоа ќе го објасниме, бидејќи италијанскиот се повеќе е присутен и во училиштата и потребно е да се образуваат кадри. Би рекла дека меѓу сите други катедри, она се издвојува со една живост, со еден ентузијазам на седумте професорки кои што во моментот работат на катедрата и со воннаставните активности. Нашата катедра е посебно позната по организација на културни настани, на прифаќање на визитинг професори, на гости од Италија, на организирање на академски, но и воннаставни, како што реков, студентски работилници, културни настани и сметам дека во тоа е незината одлика и незината привлечност. А што го прави италијанскиот јазик привлечен за студентите во Македонија, според вас? Знаете како, јас имам едно мислење дека секој јазик си го има својот квалитет и својата убавина и како јазик, и како звучност, и како носител на една култура и на една историја на таа земја и на таа нација. Така што, она што важи во светски рамки, би го повторила и за кај нас, дека главниот придонес за изучување на италијанскиот јазик е онаа огромна италијанска култура, уметност, историја на уметноста, сликарството, вајарството, архитектурата, туризмот во последно време, гастрономијата, музиката, филмот, сите аспекти што ја прават италијанската култура, а кои се толку широко присутни во секојдневието, тие без друго го привлекуваат и македонскиот студент да се запише на италијански јазик и книжевност.
Се разбира, се работи за академска средина, каде што се изучуваат многу вештини, се стекнуваат многу компетенции и Италија потоа во вториот степен на овие студенти им станува целна земја во која што тие се усовршуваат, ги унапредуваат своите знаења, многу често престојуваат таму на специјалистички курсеви, а богами и во професионални предизвици. Апсолутно. Професорка Саржовска, како се развиваше интересот на италијанскиот јазик во Македонија низ годините? Знаете како, професорката Ѓурчинова кажа, италијанскиот јазик се изучува од 59-та година на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Понатаму константно имаше зголемен интерес за изучување на италијанскиот јазик, најпрво на катедрата за романски јазици, потоа во 2010 година ние се формиравме како една најмлада катедра на Филолошкиот факултет Лаже Конески и морам да кажам дека си поставивме цели, особено високи цели. Ние 7 професорки кои што се зафативме да работиме на катедрата за италијански јазик и книжевност. Целите ни беа да оформиме една катедра, значи 4-годишни студии по италијански јазик и книжевност, меѓутоа знаете како, основното нешто во една организација на една катедра е исто така и да се размислува што после. Тие студенти, и како што кажа професорката, имаме две насоки, едната е преведувачка, толкувачка, а другата насока е наставната насока. Значи, имавме уште една голема цел, не само да ги оформиме овие студии, туку и да им овозможиме на студентите многу полесно да најдат работа по завршувањето. Тоа значеше да се работи засилено, да се работи на воведување на италијанскиот јазик во основните и во средните училишта низ нашата земја. Тоа не беше воопшто лесно. Значи, најпрво во 2010 година имавме разни видови на проекти, каде што во одредени училишта низ Македонија се воведе италијанскиот јазик, меѓутоа тоа се беше во вид на проект. На наша голема радост во 2018 година со одлука на владата италијанскиот јазик беше воведен во сите училишта, основни и средни училишта. Има можност учениците да бираат, значи дали ќе го изучуваат како втори или како трет странски јазик, и сега во моментот можам да кажам дека во 21 основно училиште и во 31 гимназија, средно училиште, италијанскиот јазик го бираат учениците, што не е мала бројка. Од нив поголем дел, значи еден дел можат да продолжат кај нас исто така да студираат, но и понатаму и да студираат и на другите единици или на другите институции низ земјата и во странство. Она што исто така многу битно, знаете како, морате да имате секогаш некаква цел пред себе. Ќе постигнете една цел, па сакате уште една цел и понатаму да имате нови предизвици. Предизвикот е сега исто така на маса, а тоа е воведување на билингвални оделенија. Ние имаме заедно со Асоциацијата Данте Алигери во Скопје, со Сдруженијето за наставници по италијански јазик како странски во Македонија, имаме една паралелка во гимназијата Никола Карев, која што веќе 4 години функционира. Тоа е засилено учење на италијански јазик. Значи, покрај изучувањето на јазикот како странски, изучуваат и други предмети на италијански јазик, култура, цивилизација, книжевност, елементи, дури имаат и некои предмети кои што се, да речеме, математика, физика, делови од нив се изучуваат на италијански јазик. Значи, 4 години учат италијански јазик и веќе првата генерација ученици го завршија тој циклус, некои ги положија и се добија сертификати за познавање на италијански јазик, кој што ги доделува италијанската страна, тоа е Chills, Details и така натака, а имаме една студентка која што веќе се запиша од таа паралелка студира кај нас на катедрата за италијански јазик и книжевност. Она што е многу битно дека сите овие процеси за кои што ние сега немаме време толку многу да зборуваме,
Имавме голема среќа во нашиот развој да имаме огромна поддршка и од италијанската страна, значи од италијанската влада, преку амбасадата на Република Италија во нашата држава, од Министерството за образование, од Универзитетот Свети Кирил и секако од нашата матична, нели од нашиот матичен факултет што е Филолошкиот факултет Блаже Конески. Па навистина одлично, тоа се некако предности за студентите и ета ја всадуваат љубовта кон италијанскиот јазик уште од мали овие паралелки и јас сум истиот пример. Јас во средно училиште Јосип Брз Тито учев во италијанска паралелка и така се роди љубовта кон италијанскиот јазик и така и се запишав токму јас на италијански јазик. А кои се практичните предности од познавањето на италијанскиот јазик според вас во образованието и на пазарот на трудот? Знаете како, уште мораме да кажеме дека нашата, да речеме, нашата задача не завршува со дипломирањето на студентите. Ние гледаме секогаш на некој начин да ги подпомогнеме да го најдат полесно својот пат кон пазарот на трудот. Нашите студии се и така конципирани. Значи, нормално имаме студенти кои што дипломираат на насоката, на наставната насока и можат да се вклучат во наставниот процес, во државните, но и во приватните училишта. И имаме студенти кои што завршуваат преведувачко-толкувачка насока и тие се успособени да работат, нели, да имаат алатката преведување и толкување. Има голем број на фирми кои што италијански фирми кои што во моментот работат во нашата држава и она што е многу битно е дека тие и се обраќаат на катедрата директно за помош. Значи да прашаат дали има студенти кои што на 4-та година, дали има добри дипломирани студенти. Многу често нашите студенти по дипломирањето веднаш се запослуваат во така наречените кол центри. Знаете како, тоа можеби не е нивната иднина. Но во почеток и не е лошо да работат затоа што се во контакт со јазикот и тие се многу задоволни. Значи работат на различни проблематики, тоа се различни апликативни сфери на јазикот, некој работи во туризмот, некој работи во економијата, во трговијата и така натака. Така да се трудиме и тука да им подпомогнеме да го најдат нели вистинскиот пат. Мислам дека успеваме, така да и фирмите ни се обраќаат, исто така правиме отворени денови на нашата катедра каде што можат да дојдат и да не посетат сите оние кои што се заинтересирани да ги најдат информациите. Одлично, професорке Ѓурчинова, италијанскиот јазик отвара можности за меѓународна соработка, размена на студенти, студиски престои. Кажете ни подетално за овие активности. Па тука имаме силна актива за која навистина би сакала да кажам. Кога предавате еден странски јазик и една странска книжевност, неминовно вие сте упатени на тие контакти со странски универзитети, со странски институции, со странски амбасади, како што слушнавме, имаме извонредна соработка со италијанската амбасада. И безбројни се можностите за студентите да престојуваат во Италија или во некоја друга земја каде што се изучува италијанскиот јазик како странски. Мобилноста на студентите е една од основните компоненти на високото образование на секаде во светот. Кај нас се воведена веќе 20 години, ми се чини, и таа редовно се практикува. Сите наши контакти што ги стекнуваме кога патуваме на конференции, кога склучуваме договори со странски универзитети, кога се запознаваме со колеги од странство, ги користиме за да ги донесеме тие странски стручњаци овде, но и да ги пратиме нашите студенти на странските институции. Кај нас е апсолутно во моментов многу активен Еразмусот, договорите од Еразмус програмата. Ние имаме склучено договори со над 10-тина, можеби 15-тина веќе италијански универзитети, каде што нашите студенти се добре дојдени, нели, да престојуваат по еден семестар. Во моментов е активна и ЦЕПУС програмата, со неколку мрежи каде што се изучуваат романски јазици, меѓу кои италијанскиот, и билатералните договори со неколку универзитети, па барем 2 или 3 би спомнала во оваа пригода. Универзитетите за странци во Перуџа, Универзитетот за странци во Сиена, од италијанските, кои се специјализирани за прифаќање на странските студенти, и
преку една чудна програма стасавме и до универзитетот во Бари, со кој се разви неверојатно богата соработка. Задоволство ми е да кажам дека еве во овој момент тројца студенти од нашата катедра се наоѓаат во Бари на двомесечен престој и не бомбардираат секојдневно, нели, со информации, со фотографии, со искуства, учествуваат на разни зимски школи, семинари, истражуваат и така натаму, а една девојка мислам дека го завршува престојот при универзитетот во Перуџа за својот магистерски труд, една наша бивша студентка. Можеби искрено ќе кажам, најубавиот дел од нашата работа е кога ќе ги видите овие млади луѓе како се снаоѓаат добро, како го зборуваат италијанскиот јазик на едно високо ниво. Сум била некогаш со нив во странство и сме се гордееле на вистина, ова ќе го кажам без лажна скромност, како тие успеваат изговорот. Една од причините зошто македонските студенти го сакаат овој јазик е бидејќи немаат проблем во изговорот. Марија, многу добро вие знаете дека како наша бивша студентка дека фонетскиот систем е доста близок и дека може македонскиот говорител да го зборува италијанскиот јазик на вистина речиси совршено без да се препознае некој странски акцент. И многу често се изненадуваат италијанците колку добро го зборуваме јазикот. Да, вие сте биле добри студенти, сте го научиле добро, но и катедрата веројатно има заслуга за тоа. Најважни се вие како наши ментори, да. Да, се надевам, но јас мислам дека е тука и фонетскиот систем и структурата на јазиците кои си помагаат. Така што еден од најубавите делови на нашата работа е што на секој речиси секој студент на катедрата во одреден период му е понудено да престојува на некој италијански универзитет, летен курс, семинар, студиски престој. И тоа е прекрасно на вистина. И тоа се посебни искуства. Јас бев се сеќавам месец дена на универзитетот за странци во Перуџа, едно лето, а исто така едно лето со моите колеги и на универзитетот во Палермо, во Сицилија. И тоа е нешто што на вистина се памти од секој аспект, и културолошки, и едукативно. Така што ете, голема е можноста и привилегијата кој што ја овозможува ова катедра да студентите имаат можност да одат и во странство преку вашите програми. А изучувањето на јазикот не е само граматика, морфологија, туку и многу повеќе. Важно е и изучувањето на културата, уметноста и историјата. Така што ете преку оваа катедра, нели, и за тоа имаат можност студентите. Па да, секако, колешката предава граматика, јас предавам книжевност. Еве, јас можам да одговорам на ова прашање како познавањето на јазикот не прави способни да откриеме, да ни се отвори едно прозорче преку кое ќе откриеме навистина е една богата култура, италијанската култура, од почетоците, од времето на Римското царство па до денес. Ние секогаш работиме заедно литература и култура и историја на уметност. Постојат и посебни предмети на италијанска култура и цивилизација и историја. Но вие не можете книжевноста да ја гледате како производ одделен од општествените феномени, од тенденциите во културата и така натаму. Мислам дека италијанската книга воопшто и секое книжевно дело на студентот му отвара по еден универзум, нели, кој што и аспекти за таа култура и за тој јазик и за тоа општество кој само преку изучување на јазикот никогаш не би можел да дојде до нив. Овде би додала уште нешто. Еден од големите придонеси на нашата катедра е така наречената преведувачка школа. Во последно време можам да кажам дека се апсолутно интензивирани преводите од италијанскиот јазик. Не знам колку следите, но навистина нашето издаваштво е преполно со романи и со книги од италијански автори и најголем број од преведувачите се или активни професори на нашата катедра или пак произлегле од школото на катедрата за италијански јазик и книжевност. И се гордееме што сега си го наоѓаат своето место и во оваа дејност, во издаваштвото и во се почестото преведување. Ако порано
до пред 10 години сме имале, не знам, 100-150 наслови од италијански писатели, сега имаме над 300. Гледате, таа бројка се умножува за многу кратко време. Писатели како Умберто Еко, како Итало Калвино, како Алесандро Барико, како Елена Феранте, една од најпопуларните, или Николо Аманити и така натаму, се дел од македонскиот книжевен систем, а тоа неретко е заслуга и на нашата катедра. И сега, ако ги разгледуваме овие книги што ги донесовме, еве, посебно би сакала оваа да ја покажам. Антологија на македонската книжевност на италијански јазик, која исто така е дел од соработката, не знам каде би можело да се види. Покажавте, да. Еде, добро. Посебно сум горда за тоа што во еден момент сваќате дека познавањето на италијанскиот јазик ви овозможува не само да дзирнете во туѓата култура, туку дека можете и сопствената култура да ја понудите за тој читател, за една странска културна сфера, нели? Каде што сме доста малку застапени, но еве овој издавач што ја издаде оваа антологија Македонија книжевноста на сонот со оваа убава илустрација од Охридскиот кеј и од стариот град во Охрид, направи еден пробив и кај него веќе има 10 преведени македонски писатели. Благодарение на овие наши контакти се појавија книгите на Александар Прокопиев, на Катица Ќулавкова, на Влада Урошевиќ, на Живко Гроздановски, на Жарко Кујунџиски. Мислам дека тој список ќе се зголемува и навистина катедрата и во таа насока направи убави пробиви. Апсолутно, да. Еве да спомнеме и двете како професорки, освен професорки сте и авторки на трудови, книги, учебници посветени на италијанскиот јазик. Како се раѓа потребата за знаењето? Еве нешто и одговоривме од професорката Ѓурчинова, меѓутоа еве професор Кесаржовска и од ваша перспектива, сепак знаењето да се преточи во книга. Знаете како, јас ќе се надоврзам со професорката Ѓурчинова. Мене ми е многу драго, еве тука меѓу првите книги ја имате да продолжиме со преводите. Значи ние покрај тоа што имаме настава по предмети како што се граматика, книжевност, цивилизација и сето тоа, работиме многу со студентите на така наречените преведувачки работилници. Од тие преведувачки работилници секоја година излегуваат книги, излегуваат дела. Имаме среќа низ годините италијанската амбасада да испраќа лектори. Верувам дека и вие кога бевте студент, знаете, имавте лектор по италијански јазик. Некогаш кога имавме голем број на студенти, како 150-180 студенти, имавме по 2 лектора. Сега имаме во последните години еден лектор и имавме еден лектор кој за жал не е повеќе меѓу нас, тоа е професорот Марко Пешетели, кој што покрај тоа што имаше лекторски часови, беше и писател на раскази и се одлучивме со него да влеземе во една иницијатива тие раскази, неговите раскази да ги преведеме. Значи, дел ги преведуваа студенти, завршени, дипломирани, дел преведовме и ние како професорки и еве го тоа дело, тука го имате на маса, тоа се Con gli occhi pieni di grano, една прекрасна книга, раскази која што може да се чита и на македонски, двојазична е, така да може да ја читате и оние кои што го знаат италијанскиот, и оние кои што не го знаат италијанскиот. Во однос на книгите, значи знаете како, кога предавате еден странски јазик, целта е да ги наведете студентите да учат од оригинали. Особено значи граматика на италијанскиот јазик, секако би сакала студентите да ја учат од врвни лингвисти, од врвни граматики. Имаме можност, тука морам да кажам, вие видовте една фотографија каде што на масата се распослани книги
имаме секоја година добиваме книги подарок од италијанската амбасада, која што ние ја правиме листата, значи од најновите изданија кои што нас ни се потребни во наставата и студентите можат да ги користат, значи користат италијански граматики, најнови италијански граматики, прирачници и така натаму. Меѓутоа, знаете како, во прва година конципирани се студиите на тој начин да ние запишуваме и студенти кои што го познаваат италијанскиот јазик и кои што не го познаваат италијанскиот јазик. И токму од тие причини увидовме дека можеби, особено за прва година, има потреба да се создадат, да се подготват прирачници на македонски јазик за повисоките години, како втора, трета и четврта, веќе сметавме дека можеби нема потреба, но за прва година еве тоа е таков учебникот по книжевност, таков учебникот исто така и по граматика на современиот италијански јазик од професорката Руска Наскова. Сега наскоро ќе го очекуваме и вториот дел од граматиката. Тука имате една синтакса. Ова е една книга можеби интересна, која што вас ќе ви се допадне, тоа е италијанскиот јазик во средствата за масовна комуникација. Нешто многу корисно во денешно време. Можеби е веќе и застарена, затоа што тука ја нема вештачката интелигенција, па ќе следи друг дел. Исто така, она што е многу важно да кажам, дека сите наши изданија, кои што се дел од изданијата на Филолошкиот факултет и на Универзитетот Свети Кирил и Методи, можат слободно, бесплатно да се симнат од нашиот сајт. Значи, нашите студенти можат бесплатно од сајтот, не само нашите студенти, него било кој може да го отвори сајтот на Филолошкиот факултет, каде што има изданија, и да ги симне изданијата, ако доколку сака да ги прочита. Тука има и нели акти од одредени симпозиуми, има и други книги од други катедри, така да имаме една богата издавачка дејност и што е најважно дека е дигитализирана и бесплатна. Тоа е одлично и еве следствено на тоа како технологиите и современите методи влијаат врз наставата на италијанскиот јазик. Знаете како влијаат? Ние мораме да бидеме во тек со сите новини, сите новости кои што се случуваат и во светот, и во однос на методиката и на образованието. И она што е многу важно, еве ние сега во саботата имавме една обука, повторно, значи, од Универзитетот за странци во Перуџа, со кого сега во моментот имаме еден голем проект, 3-годишен проект, и токму за новите алатки, за вештачката интелигенција. Значи, ние вештачката интелигенција, таа е тука, не можеме да одбиеме и да не ја почитуваме како таква. Туку, таа треба да ја користиме како една алатка и да видиме како ќе ни овозможи подобро да ја организираме нашата настава. Она што исто така морам да кажам дека секоја година минимум организираме по две обуки со обучувачи од странство. Тоа се врвни италијански обучувачи од универзитетите кои што ги спомна професорката Ѓурчинова. Така да тие обуки се отворени и за професорите на катедрата, но и за сите наставници кои што го изучуваат италијанскиот јазик во нашата држава. Тоа се минимум 30 учесници на секоја обука, тоа е многу значено. Доста сме активни и на тоа поле. И на овие сите нови технологии, имаме убава опрема, вие не знам тука дали можевте да видите. Мултимедијалниот центар. Тука е мултимедијалниот центар, значи на кој што сме многу горди, затоа што очигледно е дека знаеа да ја наградат, да го наградат нашиот ентузијазам низ годините. Тоа е подарок, донација од италијанската влада и тоа не е мала работа. Исто така можете да видите, со право можам да кажам дека можеби како катедра сме катедра со најмногу ордени од италијанската влада и награди. Да, честитки за тоа, да. Тоа не се само ордени, витешки ордени, туку тоа се и ордени, туку тоа се и награди за превод, зборувам за меѓународни награди, награди од Италија и исто така и домашни награди, тоа еви професорката може да каже исто повеќе околу наградите. Па еве, преведувачите на нашата катедра, освен мене тука секако ќе ја набројам професорката Радица Никодиновска, професорката Лилјана Узуновиќ, која не е повеќе меѓу нас,
но ја гледаме еве на сликиве и професорката Ирина Талевска се повеќекратно наградувани, но исто така и алумните на нашата катедра, знаете, многу сме горди на тоа. А наградата за националната награда во Италија за книжевен превод, која доделува Италијанското министерство за култура, ми е посебно драга. 3 професорки ја имаме добиено заради цел еден опус на класици и на модерни писатели кои што се приопштени на македонски јазик. И тоа е една валоризација и за македонскиот јазик, се разбира, кој што ги примил тие класични дела во својот корпус, но и за дејностите на катедрата. Апсолутно. И кога ќе погледнете наназад, што најмногу ви исполнува од сите години поминати на катедрата? Успехот на студентите. Да. Мислам дека, еве јас ќе кажам на почеток нешто, па веројатно и колешката ќе има свое мислење. Мислам дека гордоста ја гледаме во младата генерација. Да образувате млади луѓе, без разлика на тоа, ќе кажам дека ги споделуваме сите проблеми што ги споделуваат одделите за хуманистика во целиот свет. Намалениот број на студенти, намалениот број на интерес, намалениот број на можности за брзо вработување во струката. Тоа се проблеми економски на нашата земја, проблеми кои што ги споделуваат многу наши колеги од други катедри со кои постојано си разменуваме искуства. Но без разлика на научната работа која на нас ни дава лична сатисфакција, мислам дека размената на енергијата со млади луѓе, да пробате да влезете во начинот на размислувањето на новите генерации, да се сообразите со нивните, да речам, замисли за тоа како треба да изгледа, да ги натерате да читаат книги. Дали ќе бидат тоа книги на хартија или ќе бидат дигитализирани, како што рековме. Студентите се повеќе предпочитаат да работат со дигитални ресурси, да работат на интернет, да читаат, да не седат во библиотека на столче, туку да ги наоѓаат податоците, текстовите, книгите да ги наоѓаат во дигитална форма. Мене тоа не ми пречи. Само ако се прочита и ако имаме поле за дискусија и за напредок во нашата академска работа, тоа мене ми е прифатливо. Професор Кесаржевска, за вас? Како да ви кажам, што ме исполнува фактот што сиве овие години, значи успеавме да направиме нешто и да ја ставиме италијанистиката на карта. Значи, знаете како, ние се вративме во ноември месец, бевме на прославата на еден симпозиум каде што се славеше во Тирана 40 години италијанистика. Значи, не заостануваме зад другите катедри, зборувам за италијанистиката и со гордост тоа можам да го кажам. Значи, дека сме еден двигател, ние сме една водечка сила и значи тоа ме исполнува секако. Програмите сега не очекува една мала реформа, значи нова акредитација. Верувам дека повторно ќе бидеме модерни, како што сме биле досега, затоа што ние како катедра секогаш сме ја ги предводеле, да речеме, тие па на некој начин новитетите кои што биле, затоа што можеби тие промени сме ги следеле, сме имале можност да ги следиме и сме имале голема поддршка, повторно ќе кажам, и од италијанските универзитети. Тоа ме исполнува лично, ми е многу драго затоа што гледаме и млади луѓе, младите колешки го имаат истиот жар и истиот ентузијазам, затоа што мислам дека без жар, без ентузијазам и без многу работа не може да се постигнат сите овие успеси. И она што е друго многу важно, што ме исполнува тоа што секојдневно гледам млади луѓе, дипломирани италијанисти. Значи, ние имаме преку 800 дипломирани италијанисти во Македонија за овие години од 2010. Значи, кои што не поздравуваат со насмевка. Вие можевте да ги видите и сликите, сите се насмејани лица. Да. Значи, не се одбрани специјално насмејани, туку секогаш сме насмејани. Така. Значи, во оној некој паднал, некој положил, некој паднал, положил, но е насмејан. Значи, студентите не поздравуваат со насмевка, тоа е многу важно. Значи, спомените кои што ги носат од 4 години, 5, 6 години поминати низ хотниците, се убави. Сме успеале да допреме до нив.
Нормално, кај некого повеќе, кај некого помалку, но тоа е она што ме исполнува. Тоа се генерации студенти. Да, вие сте клучни во мотивацијата и градењето на самодовербата кај студентите, како професори, како ментори. Тоа е одлично искуство, можам да го кажам, а и како што спомнавте и сликите, фотографиите, тоа го кажуваат. А еве при крај сме со разговорот, која порака би им испратила на студентите кои што размислуваат да се запишат, односно на матуранти? Да не се колебаат, да не се двоумат. Знаете, како што кажав, ние сме свесни за падот на интересот, за одливот на мозоците од нашата држава, за тоа дека се помалку матуранти има и дека тие треба да се поделат и меѓу финки, и меѓу медицина, и меѓу економија и другите факултети. Но нема да сгрешат ако се запишат, мислам, на катедрата за италијански јазик и книжевност, веќе ќе станат дел од оваа атмосфера што ја гледате и што можете и лично да ја посведочите. Ќе стекнат компетенции, нема секогаш да биде лесно, ќе треба и да се работи, ќе треба да се запне, но мислам дека на нашата катедра многу брзо може да дојдат и плодовите на вложениот труд. Се разбира, патувањата во Италија се една од тие придобивки. Тесните контакти што ги имаме со странските универзитети, квалитетните визитинг професори што ни доаѓаат од Италија. Ние сме имале овде задоволство да ни бидат гости реномирани академици и професори на најпознатите универзитети. Да не именувам писатели од рангот, не знам, можеби најголемиот жив италијански писател Клаудио Магрис, па преку помладите Рафаела Ромањоло, добитници на награди, Фабио Джеда и така натаму. Секогаш е раздвижено, секогаш е интересно. Ги следиме сите ревии на филмови, нови италијански. Амбасадата секогаш не кани и ни нуди карти, и ни нуди соработка во овие процеси, така што освен основните дисциплини, научни, кои што се изучуваат, голем број на научни проекти во кои нашите студенти можат да земат учество. Сметам дека сето тоа треба да биде еден поттик и да се студира италијански, зошто да не. Професор Сажовска, ако имате вие нешто да додадете? Јас би ги советувала да се запишат на нашата катедра, најпрвен затоа што мислам дека имаат можност нормално после да работат и да напредуваат, можат знаете како, можат да го продолжат своето студирање и надвор. Тоа што ние немавме можност да можеби да дискутираме денеска е дека многу наши студенти кога одат на размена, на Еразмус, тие полагаат испити. Значи, полагаат испити на италијански универзитети и се враќаат, ние ги признаваме испитите, значи без проблем можат да одат надвор, можат да го продолжат своето студирање во Италија, можат да одат на магистерски, понатаму можат да одат на докторски студии, некои докторираат, имаме студенти, значи имаме алумни, исто така кои што ги довршиле, го дооформиле своето образование низ универзитетите, особено во Италија. Јас би ги советувала да се запишат на катедрата за италијански јазик пред се, затоа што познавањето на еден јазик, нормално знаеме дека англискиот е потреба, но познавањето на уште еден јазик плюс ќе ги прави уште побогати. Значи ќе можат да го најдат местото под сонцето, што би рекла јас, затоа што ќе изучуваат навистина еден убав јазик. Не е лесен тоа што речи колешката, но верувам дека ќе бидат вака насмејани, ќе се среќаваме после низ години и ќе насмејани ќе се поздравуваме. Ај, мене ми е драго што ве видов после толку години, мислам се сретнуваме на настани, но во сега случај ете вака да поразговараме за италијанскиот јазик. Многу ви благодарам за гостувањето. Благодариме за поканата. За поканата. Почитувани гледачи, ете како што можевте да видите зошто е потреба да се изучува италијанскиот јазик, зборувавме предмалку со професорките, професор доктор Анастасија Ѓурчинова и исто така сегашен раководител на катедрата за италијански јазик и книжевност на Филолошкиот факултет Блаже Коневски во Скопје и професорката професор доктор Александра Сажовска. А вие ете имајте убав остаток од денот. Јас ви благодарам што бевте со нас изминатите 2 часа во емисијата Неделен микс и секако се гледаме следниот викенд со нови теми и нови гости. Довидување.